При крај се подготовките во Државниот испитен центар за државната матура, која во јуни ќе ја полагаат учениците кои што се во завршна година. Годинава ќе има новини само во однос на изработката на проектната задача, а по останатите предмети полагањето ќе остане исто, пренесува МЕТА. Прашањата се направени, учениците се пријавени. Периодов се координираме, имаме обуки, советувања, постојано сме достапни на училиштата. Матурата ќе се полага исто како лани, односно ќе има два интерни и два екстерни предмети, како и проектна задача. Матура се полага на хартија, сегде во светот е така, никаде не се полага онлајн. Во однос на проектните задачи кои треба матурантите да ги бранат во училиштата, ќе има промени годинава. Нема повеќе напишан есеј со копи-пејст изведен материјал од интернет, туку целта на проектната задача е учениците да имаат некакви продукти од таа нивна активност. Дали тоа ќе биде нешто во вид на видео, некакви други активности во училиште или некое истражување, тоа ќе биде нивен избор. Секој матурант ќе треба својот труд да го презентира внатре во училиштата. Според анализите, многу ученици препишувале кога ги изработувале проектните задачи. Минатата година беше најавен сосема нов концепт на полагање државна матура, а главната новина која ќе стартува од 2025 година е дека посебен ќе биде матурскиот испит за учениците од гимназиско образование, а посебен за оние во средното стручно образование. Како што најавуваат од Државниот испитен центар, следуваат средби со министерот Јетон Шакири, со претставници на Сојузот на средношколци, а ќе има и јавна расправа со сите ректори на универзитетите.